Прво, недостасува она што е основно, дали некој од овие кандидати, не зборувам за избраниот кандидат, не го познавам, не му ја знам неговата професионална кариера, меѓутоа генерално гледано требаше пред јавноста, не само пред професионалната јавност, него воопшто пред целокупната јавност во државата, да се презентира она што значи CV на сите кандидати. Тоа го немаше. Одреден кандидат кој што, мислам дека станува збор за сега избраниот кандидат, одбил да дојде на разговори, преговори, презентирање на програми и така натаму, заедно со другите кандидати. Неговото одбивање е нешто кое што според мене требало да го ценат оние кои што гласале. Дали таков пристап треба да се направи еден кандидат кој што треба да биде еден од кандидатите за избор на вака одговорна функција.